ОПСЕ, СВР Битола, Технички факултет, Невладината биосфера и секторите за урбанизам во Обштината денеска се состанаа за да најдат начин да одговорат на едно барање на битолчани, обележување на велосипедски патеки. Биосфера според спроведена анкета, колку граѓаните на Битол имаат потреба од велосипедски патеки и колку велосипедистите во градов се безбедни, дојдоа до следниве резултати. Анкетата покажа значи дека 85% одговорија со да, значи на Битола му требаат велосипедски патеки, 10% се изјаснија негативно и само 5% беа со одговор не знам. Е сега, дали велосипедистите се безбедни во сообраќајот? 90% одговорија дека велосипедистите, особено децата, не се воопшто безбедни во сообраќајот. 40% од граѓаните одговорија дека се безбедни, но и 10 граѓани одговарија со не знам. Дали во Битола има доволно паркинг места за велосипеди се покажало дека и тие отсутствуваат. Од аспект на сообраќајната полиција пак, иако официјална бројка на велосипедисти во градов немаат, сепак сметаат дека истата е голема и дека повеќе од потребни се велосипедски патеки, но колку истите може да се обележат. Неколку улици кои што се како главни артерии на градот можат тоа да го возможат, но сепак тоа ќе го кажат сообраќајните стручњаци. Од наша страна можеме да кажеме значи дека во минатата година забележани се 7 сообраќајни незгоди со лесни телесни повреди и 2 сообраќајни незгоди со тешки телесни повреди. Значи тоа е доволен сигнал дека треба да внимаваме на безбедноста на велосипедистите. Техничкиот факултет од Битола како насочен на оваа проблематика и поради претходно работење на проект во општина Кочани каде се разгледувал сообраќајниот тек во градот, денеска беа поканети за да дадат мислење дали е можна реализација кај нас. Крајно време да се размислува и овде на наши простори, значи па и во нашиот град, значи овде во Битола, да се направи нешто на ова поле. Така да анкетата која што ја видов овде ме радува, значи она што постои, значи расположение кај населението. Меѓутоа, сепак, значи, ова треба со еден добар проект да се осмисли и се надевам еден ден да заживее и во нашиот град. Инаку, во Битола има велосипедска култура и во секојдневието како здрав спорт, лесен и ефтен превоз за кој не ви треба дозвола, но и од спортски аспект, наведувајќи го маунтајн бајк над преварот кој се одржува на Националниот парк Пелистер.